Лани имало 194.000 болнички лекувања кои државата ја чинат 500 милиони евра, изјави денес директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски. Значи, во 25-та година во здравствените установи, во 62 здравствени установи во Македонија се остварени околу 194.000 болнички лекувања. Просечното болничко лекување е малку под 5 дена. Го чинело здравствениот систем 32 милијарди денари и остварил сложеност на интервенција од 1,55. Клековски во оваа анализа потенцира. Најмногу разна болнички случаи имаме во две подрачја, тоа се очните болести и болестите на мускулно-скелетниот систем, над 20 проценти, и тоа се должи на обидот да ги намалиме листите на чекање во очни болести за катаракта, а во другата категорија планираните операции за колкови и слично. Минатата година има пад во хоспитализацијата кај кардиоваскуларните болести, но и бремените жени. Имаме пад во 25-та на хоспитализација од 3 проценти за циркулаторни или кардиоваскуларни болести. Треба да видиме дали е тоа тренд на намалување на овие болести, што би не израдувало ако е така. И имаме пад на хоспитализациите поврзани со бременост и породување од 7,5 проценти, што повторно е одраз на демографските промени што се случуваат. Овие параметри, според Клековски, се на ниво на средно развиените земји. Поважно од нив е да се констатира тенденцијата. Во однос на забелешките за квалитетот на услугите во нашето здравство, Клековски смета дека има лоши, но и добри моменти во македонското здравство.